Поминаа две години. Половина од мандатот како локална власт на Папазов и ДПМНЕ во Кочани. Заклучокот е поразителен. ДПМНЕ ги изневери граѓаните. Нема проекти, нема резултати. Безброј нереализирани изборни ветувања дадени пред граѓаните. Безброј нереализирани проекти во изборната програма на градоначалникот. Каде е катната гаража? Каде е новиот градски парк? Каде е старечки дом и спортска сала? За истите тие да не зборуваме. Се вети изградба на социјални објекти за лица населени во објектот Стара касарна, за што парите стојат во буџетот со години. За дел од овие проекти има и пари, и проектна документација, а дел се наследени од претходната власт на СДСМ на локално ниво. Од централната власт на СДСМ само за локални патишта се исплатени 4,6 милиони денари. ДПМНЕ и Папазов ги покачија сметките за паркинг на за дупло. Зголемија геотермалната енергија за 60% и сега припремат покачување на комуналиите. Не се реализирани проектите од програмата за оваа година ни со 30%. Сега ја кратат, за да излезе дека нешто сработиле, а сем кратењето на буџетот од капитални, за да остане за вработување на партиски, нема ништо друго. КП Водовод смена неколку директора и од ликвидна фирма од позитива отиде во 40 милиона во минус. Се со цел да се згрижи нивното членство. Исплатија скоро 8 милиона денари веднаш по изборите. И граѓаните веднаш дознаа како се водеа изборите. Од водечка општина во проекти застана и тие што беа претходно започнати. Дали пак ќе не задолжат со милиони во општината и во јавното претпријатие за идни генерации да ги плаќаат? Вака се сака својата држава? Ова е патриотизам? Ова е грабеж, добро познат на граѓаните. Да не дозволиме да се повтори ваква власт. Да не дозволиме Папазов и ДПМНЕ.